Со нова стручна насока, Делчевската гимназија ја проширува понудата за идните средношколци од Делчево, но и регионот. Станува збор за угостителската насока келнер, која се наметна како потреба од квалификуван кадар за оваа струка во регионот кој претендира за развој на туризмот. Поради потребите кои што ги имаме во општина Делчево и потребите од задржување на наши ученици кои што се со послаб успех и кои што своето образование го оформуваат во другите градови, соседни градови како Кочани, Штип и Скопје, одлучивме оваа година да воведеме келнер струка, тригодишно траење. Оваа насока на идните келнери им нуди професионализација и конкурентност на пазарот на трудот. Од искуството кое што ги имаме во минатите години, има ученици кои што, наши ученици кои што одат во соседните држави, во Бугарија, во Италија, во другите европски држави и работат како келнери, ама не се професионалци. И сметам дека и со верификацијата на овој смер во нашето училиште, во понатамошна, нели, во поблиска иднина, дека ќе можеме да верифицираме и обука за сите тие и да одржуваме обука за сите тие кои што ќе сакаат да одат. Доколку анализите од теренот се потврдат и во практика, односно се формира една паралелка за келнери, тогаш училиштето ќе понуди и отворање на други угостителски насоки. Има интерес, можеме да продолжиме во следната година да бараме и готвач, кој што исто е во тој дел, мислам, во таа струка. И на тој начин да се поврземе со образовниот профил што веќе постои во нашето училиште, а тоа е хемиско-технолошката струка. Заедно со новата стручна паралелка за келнери, Делчевската гимназија годинава има и пет гимназиски паралелки, една хемиско-технолошки и една паралелка текстилно-кожарска струка. Уписите за средношколците започнуваат на 28 и 29 јуни, но колку од завршените 140 основци ќе останат во Делчевската гимназија, останува неизвесно, ако се земе предвид фактот дека многу од учениците се запишуваат во средношколските центри во другите општини поради бенефициите што ги добиваат од државата за пат и бесплатно сместување, па така лани од 139 завршени основци во Делчевската гимназија се запишаа само 71.